Сигурен съм дека ви е смачено от подготовката на паста рецепти, кои што веќе ги имате подготвено по неколку пати. Денешниот рецепт се подготвува за само 30 минути и представува вистинско задоволство за сите гурмани. Говецко, семф и печерки е една добитна комбинација, а кога сето тоа ќе биде збогатено со италијанска паста, се добива совршен обрак за целото семејство. Доколку не сте љубител на говецко месо, можете да го замените со дополнителни 250 грама свежи шампиньони и да добиете комплетно нов рецепт – вегетаријански ригатони. Најпрво во тава загрејте го маслото за јадење, а во меѓувреме исечкајте ги младите кромитчиња. Исечкајте ги на тенки листови и свежите шампиньони. Во загријаното масло додајте го исечканиот кромит и свежите шампиньони. Гответе додека шампиньоните не омекнат и комплетно не бидат сготвени. Околу 7 до 8 минути. Во меѓувреме, додека го подготвувате сосот, во тенџера на оган загрејте вода со сол и кога смесата ќе започне да врие, додајте ги ригатоните да се сготват al dente. Во тавата со шампиньоните додајте го говецкото месо и гответе околу 10 минути со повремено промешување. Додајте семф, сол, имелен црн пипер и оригано. Промешајте и оставете смесата да се готви уште 10 минути. Додајте го доматниот сос и оставете сите вкусови да се спојат, готвејќи се уште 5 минути. Изцедете ги ригатоните од водата и веднаш префрлете ги во тавата со сосот. Промешајте и гответе уште 5 минути и завршете со свежо исечкан Макдоналдс. Префрлете ги ригатоните во чинија за сервирање. Декорирајте со уште малку свежо исечкан Макдоналдс и послужете. Ригатони со говецко месо. Одличен рецепт за неделниот ручек за вас и вашето семејство. Малку поинакво од секојдневните паста рецепти кои се наоѓаат на нашето мени. Се надевам дека овој рецепт ќе ви се допадне, а вие испратете ми фотографија за тоа како ви испадно. Наскоро се гледаме со ново YouTube видео, а дотогаш забавно готвење.